Со огромни 150 милиони евра во старт на сметката, Лидл ги започнува активностите за влез на македонскиот пазар. Со ова, светскиот познат бренд најавува масовен конкурентски притисок и одлучност да се вклучи во пазарот од над 1 милијарда евра годишно. Ова се пари со кои треба да го гради логистичко-дистрибутивниот центар и продажните центри во земјата, но и за купување на парцели, плаќање комуналии, но и кои може да се искористат за инвестиции во дистрибутивниот центар кај Куманово. Да се користат во набавка на возила, реновирање и опремување на маркетите кои ќе ги користат, како и во набавка на стоки. Велат познавачите, Лидл веќе купи парцели и постоечки објекти во Скопје, а медиуми во меѓувреме објавија дека е купен недвижен имот и во Кавадарци. Зборувано е и со градоначалниците на Штип и на Кисела Вода, а неофицијално се споменуваше и Охрид. Првите маркети треба да ги отворат вратите во 2025 година. Лидл во Македонија треба да се судри со КАМ маркети, Тинекс, Веро, Стокомак, Жито маркети, Кипер, Китго и други веќе етаблирани ланци на супермаркети и она што може веднаш да се очекува е пониски цени со кои Лидл е лидер насекаде. Овој гигант има 11.200 продажни објекти во 32 земји ширум светот, а вработува над 300.000 луѓе во светот.